Здружението Инклузива денеска обучуваше претставници на општинските изборни комисии во рамки на работилницата „Пристап до избирачките места и комуникација со лицата со попреченост“. Активноста се спроведува во соработка со Државната изборна комисија. „Пристап до избирачките места и комуникација со лицата со попреченост“ е насловена денешната работилница наменета за едукација на претставници на општинските изборни комисии, која ја организираше Здружението Инклузива во рамки на проектот „Зголемување на учеството на лицата со попреченост во изборниот процес“, кој е финансиран од Американската амбасада во Република Македонија. Работилницата се одржува во соработка со Државната изборна комисија. Истражувањето за време на последните локални избори покажало дека општинските и Државната изборна комисија немаат вештини за соодветна комуникација со оваа категорија граѓани и затоа се создаваат проблеми на гласачкото место и во остварување на правото на глас. Ја фативме темата и организирање на гласачкото место, организирање на изборите воопшто, кои ќе се пристапни и достапни за оваа категорија на граѓани. Дел по дел ги презентираме недостатоците, даваме препорака за следните избори како ова може да се надмене, но ги слушаме и претставниците од општински изборни комисии што имаат да кажат во однос на тоа, односно со какви проблеми ќе се соочат. Ако се законски, правни проблеми, тоа мораме да делуваме понатаму во Државна изборна комисија и во парламентот. Ако не се законски, ако не се оние што не предизвикуваат законски промени, тогаш ние заедно со сите фактори кои ги организираат изборите, каде што се и овие луѓе, ќе продолжиме за следните избори да биде тоа како што треба. Државната изборна комисија и претходно, значи, имаше изготвена и прирачници и упатства како да се гласат, но заедно со Здружението Инклузива сега ќе се подобри во иднина како да гласат сами тие лица. Заедно, значи, секогаш заедно со Здружението Инклузива, значи, тие проблеми што се насочени, што се пронајдени, повеќе се, значи, кон пристапноста на тие лица на тие избирачки места, како да се пристапи, сами да си овозможи да се гласат. Ние како Државна изборна комисија во иднина, значи, ќе се трудиме подобро да ги правиме овие работи за да се и овозможи правото на глас директно на тие лица, да. Работилници за едукација на општинските изборни комисии досега се одржаа во Гевгелија и Охрид, а ќе продолжат во другите градови. Здружението Инклузива на претседателските избори ќе биде акредитиран набљудувач на целата територија на Република Македонија. Димитровска од Инклузива посочи дека ќе започнат и со обуки за медиуми, со што ќе се едуцираат новинарите како да известуваат за време на пред и постизборниот процес и да обрнат внимание на пристапноста до гласачките места.